Срекните луѓе бараат решение. Останатите сакаат да се во право. Ки ти откриам една вештина која што вреди повеќе од тоа ти да си секогаш во право. А 99% од луѓето не ја знаат. Не е смиреност, не е интелигенција, не е вешта комуникација. Ова е видеото кое што ќе сакаш да го зачуваш, кое што ќе сакаш да го споделиш со оние кои што ти се важни и кое е видео на кое што ќе му се навраќаш повеќе пати, за да фактички го усвоиш овој механизам. Најважната вештина е способноста да се регулираш себе си, а не само да реагираш на тоа што се случува надвор, да живееш во страв што ќе се случи следниот момент или што ќе се случи утре, да прекинеш да живееш во што ако или постојано да жалиш по минатото. Ова е режим на функционирање со многу напор, страдање, без потреба. Постои попаметен механизам на опстојување. Некои луѓе толку долго страдаат што се навикнати да трпат и да живеат во болка и на крај тоа да го наречат: јас сум силна личност. Вистината што никој не ти ја кажува е онаа дека ниеден разговор, ниеден конфликт, ниеден проблем не можеш да го решиш со подобри аргументи. Проблем се решава со подобра состојба на умот. И никако поинаку. Многу луѓе сакаат брзи решенија, инстант. Кажи ми за 2 минути, да научам за 2 минути. Кажи ми во 2 реченици. Значи, ако сакате инстант решение, секогаш постои апче. Апчето е тоа што овозможува ти за 2 минути нешто да го снема, или за 5 или за сат време, но тоа не значи дека проблемот го нема. Моментот кога ќе прекинеш да пиеш апче, ќе сватиш колку си болен. Значи, ти ништо не си решил. Во потрага по некакви брзи решенија, ние не инсталираме механизми. Процесот што ќе го споделам со тебе е многу моќен и многу ефикасен и создава еден вид инсталација на механизам што е всушност позади твојата потреба постојано да си во право. Моментот сакам да сум во право и сакам да ме послушаат другите е всушност твоја задоцната реакција. Луѓето прават поинаку, а ти сакаш да ги убедиш во нешто друго. Ако го разгледуваме само проблемот, сакам да сум во право, сакам да ме разберат, сакам да ме сватат, а тоа никој не го прави, никој не ме разбира, е всушност под дефиницијата на проблемот што лежи. Значи, кој е проблемот? Процесот денес ќе го започнеме токму со тоа. Значи, сега седнуваш со мене, отвораш тетрадка, било каков лист, може и дигитално, може и во ноутс. Кој е твојот во моментов најголем проблем? Бидејќи види дефиниција на проблемот е пола решение. Сега слободно заедно со мене седни и запиши. Всушност вака изгледа еден тип на работа со моите клиенти. Само што секако електронските материјали и она што го работиме дополнително, нели, во форма на едукација, во форма на работилници, во форма на Zoom онлайн средби, секако не можеме да го пренесеме во едно вака кратко видео. Ако си заинтересирана за било каков дополнителен материјал, слободно пиши во коментар процес и јас ќе ти пратам се што е потребно и околу проблемот што сакаш да го разрешиш малку подлабоко. Откако го запиша проблемот, замисли дека всушност проблемот представува еден вид камен. Значи, буквално замисли дека гледаш во камен, на кој што ти се сопнуваш и не можеш да продолжиш, едноставно секој ден се сопнуваш, или секој втор, или циклично. Но кога ќе го подигнеме проблемов да го разгледаме одоздола,
ќе видиш дека таму кај што тежел проблемот се наоѓа еден вид вдлабнатина. Всушност во таа вдлабнатина се наоѓаат сите оние вистини, сите оние позадински процеси кои постојано се одвиваат, но ние едноставно не сакаме во нив да погледнеме. Некогаш едноставно и не знаеме како. Затоа овој процес, затоа го работиме заедно, за да ти добиеш еден момент на увид и внатрешна еден внатрешен процес да се отвори каде што полека ќе се взида еден нов механизам, различен од оној кој што ти досега го правиш. Секој пат гневот и конфликтот се јавува во ситуација и ти се гневиш секогаш во ситуација, во моменти кога чувствуваш немоќ. Гневот е покривна емоција на немоќта. Што работиме овде со мене? Овде работиме да видиме од каде е таа немоќ, што ти не гледаш дека е квалитетно во тебе, што е тоа што ти го анулираш, не го гледаш што ти го правиш. Едноставно нема некоја позиција кај што ти можеш да делуваш. Останува само да се гневиш и да чувствуваш немоќ да ја смениш ситуацијата. И сега продолжуваме со процесот. Каде чувствуваш немоќ? Каде поточно? Во која сфера од твоето живење чувствуваш немоќ? Може да се случи да чувствуваш немоќ во повеќе сфери. Главните сфери како се делат, нели? Здравје, семејни односи, партнерски односи, финанси, која сфера чувствуваш? Може да и во две сфери. Бидејќи истиот механизам што го користиш, да речеме, гневење, немоќ, пример во семејните односи, тоа се рефлектира и на финансите. Фактички истиот механизам се преплетува. Следното прашање е, каде молчиш? Кога молчиш, во кои ситуации се повлекуваш? Ова е, можам да кажам, многу суптилно и многу несвесно и многумина го прават по автоматизам. Едноставно се од деца научени некаде да се повлекуваат и некаде да се срамат. Фактички, срамот, повлекувањето е главната блокада и за протокот на финансии. Тука треба да е јасно од каде доаѓаат тие внатрешни блокади. И сега дефинирај. Кои се тие една-две ситуации каде што ти најчесто молчиш, одстапуваш, се повлекуваш? И ова изгледа вака. Ти се повлекуваш, но твојот резервоар со гнев почнува да се полни. Ти не реагираш, само толерираш, бидејќи нема механизам, нема позиција. Значи сега во вториот дел од вежбава ќе разговараме, нели, околу позиција. Твојата позиција не е баш така добра во тој конфликт. Конфликтот ќе продолжи додека не се зацврсти позицијата или не се смени твојата позиција, бидејќи во темелот на секој гнев, во темелот на секоја немоќ е фактички твојата животна позиција. Мислам дека сега е појасно дека ова е вистина малку подлабоко. Откако ќе ги дефинираш тие две ситуации, една или две ситуации каде што молчиш, одстапуваш, се повлекуваш. Наведи зошто молчиш. И тука најчесто се одговорите, или од моите клиенти, ова е од моје лично искуство. Молчам за да има мир, молчам за да нема конфликт, молчам за да не стане голем скандал. Молчам, ама после што правам? Дали се прејадувам?
дали одам да купувам, дали палам цигара, дали ми е преку глава, се и ми е смачено. Значи, луѓето велат, мене ми е смачено, едноставно ја прифаќаат таа ситуација, мене ми е смачено. Едноставно, велат, па тоа е. Моментот кога кажете тоа е, само тој механизам го знаете. Моментот кога кажеш тоа е, само тој механизам го знаеш, но постојат и други решенија. Позади тоа, смачено ми е, не можам да се расправам повторно, стојат повеќе работи. И ние не можеме во 2 реченици што да направам јас во овој конфликт, зашто конфликтот има надолу повеќе слоеви. Значи, многу е битно сега да видиме кој е проблемот, значи како оди патеката. Кој е проблемот? Дефиниција. Каде чувствувам немоќ? Што действие правам? Значи, молчам, па се нервирам, па што правам фактички со себе си? Значи, ова е време и напор. Ние што го правиме, така? И на крај мене ми е смачено, значи тоа е огромно време и напор и таа цела енергија и тој напор може да се пренасочи во нешто друго, каде што ние ќе добиеме внатрешна стабилност. Ние ќе добиеме внатрешна позиција, каде што ние нема многу да зависиме дали соговорничката, соговорникот или било во која сфера да се наоѓаме во меѓучовечките односи или воопшто решенија во животот, нашата позиција ќе биде сосема поинаква и ние воопшто нема да се гневиме, значи ќе се намали тензијата откако нашата стабилност натрешна и нашата позиција фактички во самиот однос ќе се смени. Тогаш нема да доаѓа до такви фрустрации, нема да доаѓа до тој тип на конфликти и фактички видеово тебе ќе ти овозможи да може целосно да размислиш од каде доаѓа гневот, едноставно поинаку се позиционираш, да седнеш да размислиш што е тоа што го правиш во животот, кои постапки ги правиш и кој ефект или нема ефект од твоите постапки. Бонус процес. Од немоќ до внатрешна сила. Кој дел од мене бара љубов? Бара сите да ме сакаат или бара одредени? Кој дел од мене постојано има потреба од љубов, ја бара од другите, но никако не ја добива? Каде не поставам граница? Каде постојано само очекувам од другите, давам и нонстоп очекувам од другите? Има ли нешто кој што јас сакам да го правам и ќе ми ја храни мојата душа? Едноставно активности кои што ќе ја хранат мојата душа. Многу често на моите сесии се случува да откако ќе изработиме неколку длабоки процеси, особено луѓето па и на работилница кога ќе слушнат споделување на туѓи искуства, почнува да им се враќа онаа меморија каде они, во кој дел и во која активност биле добри. Што они можат да направат сега? Значи, навистина протекуваат многу идеи, многу способности се отвараат за збогатување на сопствениот живот. Во мај месец ни е план да направиме работилници за од отворена природа, значи за повеќето од вас. Така да доколку има било каков интерес, пиши ми во директна порака. Јас ќе продолжам и понатаму да снимам вакви процеси, да споделувам вежби, да работиме едноставно заедно. Зошто? Бидејќи ова е ново време. Во ова ново време има и нови форми, нови надградби, нов развој, нов ветер.